Не, не убо да падат. Тоа е. Смекате дека ова е подметнато? Сигурно. Да, мислам. Најверојатно подметнато, што друго да мислам. Тоа е. Што мислите ова за видола? Што ќе значи, како ќе се одрази? Дошо? Треба да внимава луѓето, не треба да фрлат цигари, чупери или срчени оне стакла. То треба самиот човек да се свети. Друго што да кажам. Мислите дека е случајно или намерно? Намерно. Тоа просто гарантирам намерно. Не е убо. Тоа треба да биде чиста екологијата, да се пази нова денеша време. На кого? Па тоа е гнасна работа. Тоа е нарочно вален. Нарочно за да се продават поевтино бороите за куќи, за плебни прајни. Тоа е гадна работа и срамота е. За пожарите ние сме од Австралија. И мислиме нема некој, како да речем, поубави услови за гаснење, за пожарите, како што видов јаска, многу тешко.